Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате во Охрид регионална конференција за борба против сајбер криминал. Дополнителниот министер Андонов во посета на СВР. Тој истакна дека секторот има голема реализација на откриени кривични дела на подрачјето каде што делува. Катастарот на недвижности на Република Македонија 9-та година поред организира отворени денови со граѓаните и бизнис заедницата. На јавна дебата се расправаше за предложените измени на законот за угостителска дејност во однос на намалување на бројот на легла на приватните станоиздавачи од мал обем. 617.000 туристи ја посетиле земјава во првите 8 месеци. Зајакнување на општинските совети, тема на дводневна конференција на која учествуваат и представници од Општина Охрид. Бејџан Илјас, нов министер без ресор во техничката влада. Во Охрид традиционалната средба на правниците на Република Македонија, во организација на Сдруженијето на правници на Република Македонија. Охридското езеро порибено со нови 30.000 млади јагули. Ова се само дел на станите кои ги обработувавме денеска. Вообичаено започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Регионална конференција за превенција и сузбивање на сајбер криминалот во Охрид. Охридскиот катастар од почетокот на годинава решил над 43.000 предмети. Боб Дилан, добитник на Нобеловата награда за литература. Останете со нас, централниот дневник на регионалната телевизија УДВА е во 20 часот. Добро вечер. Централен дневник на регионалната телевизија УДВА. Република Македонија и Министерството за внатрешни работи се домаќини на регионалната конференција на тема компјутерски и финансиски криминал во регионот, организирана од Селек центарот од Букурешт, во кој се членки 12 држави од регионот. Селек центарот нуди големи можности за соработка со државите од регионот во однос на истрагите кои ги водат за компјутерски криминал, размена на информации и за истраги кои во голема мера помагаат во борбата против овој вид криминал. Како и сите други држави од Европа, светот од регионот, така и Република Македонија не е имуна на трендот сајбер криминал, кој стана се почеста практика со зголемената употреба на компјутерите и интернетот. Поради тоа, за успешно третирање на овој феномен на криминал, потребна е регионална соработка, како и унапредување на меѓународната соработка. Она што Република Македонија и Министерство за внатрешни работи го прави, вложува во повеќе сегменти, кои што сте битни за поефикасно справување со компјутерскиот криминал и случаите што ги работиме. Тоа се три сегменти. Работиме на хармонизација на легислативата со нови предлози, со цел да бидат регулирани сите злоупотреби кои што моментално се случуваат. Потоа работиме на јакнење на капацитетите, не само човечки капацитети, него и технички капацитети во подобро справување. И многу битен елемент е меѓународната соработка. Селек центарот во кој членуваат 12 држави од регионот, Македонското министерство за внатрешни работи и секторот за компјутерски криминал во Министерството за внатрешни работи и форензика го користат како механизам кој дава голема можност за соработка со државите од регионот во однос на истрагите што ги води за компјутерски криминал. Може да се каже дека Македонија успешно се справува со овој вид на криминал со оглед на тоа што нашата земја пред нецела година во извештајот објавен од Европол беше сместена во групата на држави каде што за една година биле откриени најмалку сајбер криминалци или сајбер криминална инфраструктура. Во таа насока Република Македонија спроведе неколку активности заедно со Селект. Ние сме многу задоволни од соработката со Селект. Особено Република Македонија треба да биде горда што директор на Селект е представник на Република Македонија, кој успешно раководи со тоа меѓународно тело, полициско тело за спроведување на законите и попречување на криминалот. Така што и оваа конференција, која по шести пат се одржува и веќе во Охрид годинава,
укажува и покажува колку Република Македонија вложува во соработка полициска на меѓународно ниво и колку нашите луѓе кои се представници во ваквите тела значат и за Република Македонија и за секако Министерството за внатрешни работи. Инаку ова е шеста регионална конференција која спроведува Селек центарот на тема финансиски сајбер криминал. Дополнителниот заменик министер за внатрешни работи Оливер Андонов денеска оствари работна средба со началниците и одговорните луѓе во секторот за внатрешни работи од Охрид. Се дискутираше за самата работа на секторот, за тоа како помина туристичката сезона, но и генерално како СВР Охрид одговара со предизвиците. Заменик министерот е задоволен од работата на секторот и од процентот на намалување на криминалитетот на подрачјето каде делува СВР Охрид. Состојбата на подрачјето на СВР Охрид е безбедна и стабилна. Граѓаните се безбедни, секторот работи согласно законите и правилата за работа на полицијата. Ова е заклучокот на дополнителниот заменик министер за внатрешни работи Оливер Антонов, кој денеска оствари работна посета во секторот за внатрешни работи во Охрид. СВР Охрид е големо подрачје, подрачје кое има и дел од границата кон соседна Албанија. Зачестен прекуграничен криминал, проблеми по прашање на нарушувањето на јавниот ред и мир и особено е за пофалба справувањето со криминалот. Конкретните показатели покажуваат дека во последно време поголеми количини на недозволена трговија со дрога се запленети од Албанија кон Македонија. Исто така се спречени повеќе, односно разоткриени повеќе тешки кражби и можам да кажам дека сум задоволен од работата на секторот за внатрешни работи Охрид, имајќи предвид дека 60% од сторените кривични дела се разоткриени. Дополнителниот заменик министер ги пофали вработените во секторот за внатрешни работи во Охрид заради тоа што туристичката сезона во Охрид, како што рече, поминала без поголеми последици и извршени кривични дела. Имавме една добра, стабилна и мирна сезона туристичка и со завршувањето и на туристичката сезона имаме опаѓање на криминалот во Охрид, бидејќи во главном она што се однесува до кривичните дела кои се сторени на подрачјето на СВР Охрид, особено во градот Охрид и градот Струга, се резултат на групи кои не се во подрачјето, не се од подрачјето на СВР Охрид, така што со завршувањето на туристичката сезона и криминалитетот од тој аспект е намален, но е за поздравување и за забележување дека секторот за внатрешни работи има голема реализација на откриени кривични дела. Дополнителниот заменик министер за внатрешни работи на Република Македонија Оливер Андонов во рамки на работната посета на Охрид учествуваше и во работата на регионалната конференција за превенција и сузбивање компјутерски и финансиски криминал што се одржува во организација на Селек центарот за меѓународна соработка на полициите од 12 држави од југоисточна Европа. Катастарот на недвижности на Република Македонија девета година поред организира отворени денови со граѓаните и бизнис заедницата. Целта е тие да ги кажат своите проблеми и забелешки и заеднички да се најде решение за нив. Новина е тоа што е воведен и посебен ден за компаниите. Ваква средба вчера и денеска се одржа во Охрид, а на неа присуствуваше и директорот на Агенцијата за катастар на недвижности Славче Трпески. Одделението за катастар на недвижности во Охрид е едно од најефикасните кога станува збор за бројот на решени предмети. Од почетокот на годинава до септември во Охридскиот катастар се решени над 43.000 предмети на граѓаните од Охрид и Охридско, при што се запазени сите законски рокови. Досегашното спроведување на отворениот ден со катастарот покажува дека оваа акција е од огромна корист за граѓаните. Во однос на отворените денови за катастарот, најчесто поставувани прашања тука во Охрид се проблемите кои што се настанати од авионското снимање. Минатата година имаше 157 граѓани кои што дојдоа на овие отворени денови на катастарот, а во текот на вчерашниот ден примивме 42 граѓани, се уште акцијата денеска тече. Охриѓани како најчесто поставувани прашања и проблеми ги посочуваат оние кои произлегли од авионското снимање. За полесно решавање на проблемите кои произлегуваат од авионското снимање пред неколку месеци беа донесени и измени на законот за катастар.
Ова пролет направивме измени на Законот за катастар на недвижности, каде што овозможивме без геодетски елаборат, само со изјави заверени на нотар, граѓаните да си ги решат своите проблеми кои што се настанати со авионското снимање, поточно со уредувањето на меѓи. И постапката е многу ефтина, значи се работи за 300 денари на доместо, кој што се платја при самата заверка на подписите. Бизнис секторот најчесто проблеми има со приватизацијата на самото земјиште каде што се наоѓаат производствените капацитети, а исто така и со легализацијата на бесправно изградените објекти од страна на компаниите. Исто така бизнис секторот бара и поголема достапност до податоците на катастарот за да може навреме да се планираат проектите. За таа цел ние веќе започнавме со сојузот на стопанските комори да работиме да секоја компанија во Република Македонија да добие електронски шалтер, да добие директен пристап до податоците на катастарот, така да може оние податоци кои се потребни веднаш да ги превземе, а доколку има потреба да поднесе некој барање, исто да го направи веднаш по електронски пат. Во рамките на отворените денови, Агенцијата за катастар воведе и новина «Посебен ден за компаниите». Во тие рамки попладнево беше спроведена и обука за геодетските компании од Охрид за сите новини од областта на катастарот. И процесот на дигитализација на катастарските планови во Охрид е во завршна фаза, како што најави денеска директорот на Агенцијата за катастар на недвижности Славче Трпески, остануваат уште 4 катастарски парцели кои треба да бидат дигитализирани, а до крајот на годинава Охрид ќе добие дигитални катастарски планови за целата територија. На јавна дебата во Обштинската сала се расправаше за предложените измени на Законот за угостителска дејност во однос на намалување на бројот на легла на приватните станоиздавачи од мал обем. На дебатата беа поканети представници од Министерството за економија, Стопанските комори за туризам, Пазарната инспекција, УЈП, Обштинскиот туристички инспекторат, ФТУ и засегнатите физички лица кои се регистрирани во Регистарот за станоиздавачи од мал обем, како и ХОТАМ. На јавна дебата во Обштина Охрид се расправаше за предлог измените на Законот за угостителска дејност, кој се однесува на намалување на бројот на легла на приватните станоиздавачи од мал обем. Новите измени би се однесувале на намалување на бројот на наместо досегашните 10 соби со 20 легла, на 5 соби со вкупно 10 легла, кои би биле дозволени за физичко лице, односно приватен станоиздавач од мал обем. Од секторот за туризам и локален економски развој, веле дека пред да се воведат овие измени во законот, би требало да се слушнат мислењата од оние кои се најмногу засегнати од овие измени. И денеска сакавме значи да го слушаме мислењето и на лицата кои што се занимаваат со оваа дејност, значи на двете страни, односно на сите страни, да видиме што може како заклучок денес да извлечеме од оваа јавна расправа и како такви да ги испратиме како едно барање или заклучок од оваа јавна расправа и до Министерството за економија и до влада да се земат во предвид, затоа што сепак праксата покажува дека сите измени кои што се носат во овај закон најмногу се афектираат во Охрид. Од Тлер додаваат дека со овие измени се офатени околу 200 граѓани од Охрид. Ние имаме едно мислење кое го доставивме, а во најголем дел нашите ставови се одвествуваат со ставовите на приватните станоиздавачи, вели Ѓоко Апостолов од Тлер. Чи ние меѓу другото баравме, ако веќе мора да се намали бројот, да се направи една анализа зошто 5, зошто не 6 или 4 или зошто 10 легла и така натак. Од друга страна, баравме да се направи една јасна дистинкција во однос на што е тоа што физичките лица кои што даваат услуги од ваков обим треба да го прават, а што не треба за да бидат регистрирани како приватни станоиздавачи од мал обем. Дали може приватниот станоиздавач од мал обем или физичко лице во својот објект да има и рецепција, да има и ресторански услуги и така натака. Приватните станоиздавачи се цврсто убедени дека измените на законот не треба да се прифаќаат. Прво, затоа што приватните станоиздавачи не се вистинска конкуренција на хотелскиот туризам, а второ, затоа што според нив, приватниот туризам е начин на екзистенција на овие семејства. Апелирам овој предлог што е потекнува од Скопје да не се прифати и ние неколку активисти го предложивме.
да не е добро ограничување. Тоа значи, ако луѓето имаат можност за изнемување објекти со 10 апартмански смештаи, да не им се намали, него им се овозможи таквиот каков што е, да се подпомогне и евентуално понатака дозволи развој. И да се види позитивната страна на приватниот туризам, а не да се стопира. Според Фргачич, Дудан Јасминка, со ревизија на сите станоиздавачи би се согледала вистинската ситуација во Охрид, во поглед на конкуренцијата меѓу приватниот и хотелскиот туризам. Според неа, проблемот овде настанува со собствениците од други градови кои ги издаваат своите викенд станови во летниот период. Во август годинава во Македонија се евидентирани 156.763 туристи, кои остварили 694.641 ноќевање. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на туристите во август годинава е намален за 7,2% во споредба со истиот месец лани, а бројот на ноќевањата е помал за 3,9%. Притоа, бројот на домашните туристи е намален за 4,5, а на странските за 10,9%. Домашните туристи остварили за 0,7% помалку ноќевања, а странските за 13,8%. Во првите 8 месеци од годинава во Македонија се регистрирани 617.150 туристи, што е зголемување во однос на лани за 4,1%. Тие оствариле 1.929.279 ноќевања или за 1,8% повеќе од истиот период минатата година. Со 3.400.000 швајцарски франци преку Швајцарската агенција за развој и соработка ќе се реализира проектот за зајакнување на општинските совети. На оваа дводневна конференција свое учество има 65 представници од исто толку локални самоуправи од Македонија. Општина Охрид со своји представници на конференцијата. Денес во Маврово започна да се спроведува проектот за зајакнување на општинските совети и при тоа да се запознаат општинските советници и другите релевантни чинители за целите на проектот и стратегијата за неговото спроведување во периодот на октомври 2016-та до јуни 2020-та година. Овој настан се одржува по повод лансирањето на новиот проект на UNDP во однос на општинските совети. Тука се собрани многу општински совети и тоа е со цел размена на нивните искуства и знаења, а ние го поддржуваме овој проект во рамките на поддржување на процесот на децентрализација во Македонија. Овој проект ќе трае 4 години, ние истиот го поддржуваме со 3,5 милиони евра. Имаме поддршка дава и UNDP, многу значена поддршка дава и Министерството за локална самоуправа. Целта, нашата цел е да се зајакнат општинските совети, особено нивната надзорна улога врз работењето на општинската администрација. Основната цел на проектот е да се зајакнат општинските совети за спроведување на нивните надлежности поврзани со вршење на надзор и представување на интересите и потребите на граѓаните. Наистина има огромно задоволство денес да биде дел од овој настан на лансирање на проектот кој што ќе го спроведува заедно со SDC, исто така во партнерство со Министерството за локална самоуправа, со ЗЕЛ, со Асоцијата на финансиските работници, како и сите општини представени тука денес. Како што знаете, UNDP постојано даваше поддршка на процесот на децентрализација како и на локалните власти веќе две децении сега. Една од карактеристиките на локалната самоуправа во Република Македонија е тоа што градоначалниците се многу силни и вообичаено имаат многу силен карактер. Очекуван резултат во спроведување на втората фаза од проектот е да се зголеми отчетноста на општинските власти и ефикасноста во адресирањето на потребите на граѓаните. За еден многу значаен проект за екнување на капацитетите на општинските совети, согласно Европската повела за локална самоуправа, двете најважни органи се градоначалникот и Советот на општините. Во процесот на децентрализацијата, значи од 2005 до сега, главниот фокус им беше ориентиран значи, на градоначалниците и целта ни е заедно со поддршката на Швајцарската агенција за развој и заедно со UNDP, како стратешки партнер на Министерството за локална самоуправа, заедно да реализираме еден многу голем значаен проект за зајакнувањето на капацитетите на општинските совети со цел да се зголеми свеста значи на
Значајно се насоветите при донесувањето на одлуките од страна на градоначалниците во цел на извршувањето на нивните локални буџети во сферата на другите надлежности кои се согласен законот за локална самоуправа во образование и во другите надлежности на локалните самоуправи. Проектните активности се групирани во три компоненти кои ги адресираат клучните предизвици поврзани со јакњењето на капацитетите на општинските советници. Потниот дел од настанот ќе создаде можност за дискусија по однос на приоритетните прашања и потребите поврзани со работата на општинските совети. За реализација на овој проект присуствуваа 65 представници од локалните самоуправи во Македонија. Собранието на Република Македонија денеска во рамки на 124-та седница на предлог на премиерот за спроведување на предвремените парламентарни избори Емил Димитриев за министер без ресор го избра Бејџан Илјас. Претходно претениците од оваа функција го разрешија Фуркан Чако. Премиерот за спроведување на изборите Емил Димитриев на денешната 124-та собраниска седница образложи дека Демократската партија на турците во Македонија до него доставила допис со барање за замена на министерот без ресор со ново лице, со образложение дека со него ќе има поефикасно функционирање на овој ресор, кој што главно работел на соработката со Турција. Бејџан Илјас, кој што е нов министер без ресор во техничката влада, по професија е лекар, специјалист вработен во клиничката болница во Тетова, советник во општина Теарце и заменик председател на Демократската партија на турците. Предходно, координаторот на пратеничката група на СДСМ Горан Сугарески бараше тргање од дневен ред од луката на Комисијата за избор и именување и за избор на заменици на Народниот правобранител, како и за ратификација на договорите за основање на Фонд за Западен Балкан и на Регионалната конференција за младинска соработка. Тој обвини дека ВМРО ДПМН и ДУИ сакаат да си вдомат свој партиски кадри и дека вчера владеачката партија покажала дека бега од избори, не прифаќи го предлогот на опозицијата. Координаторот на пратеничката група на ВМРО ДПМН е пак Илија Димовски. Рече дека веднаш после гласањето за буџето за 2017 година, пратениците од коалицијата за подобра Македонија ќе гласаат за избори. Од понеделник ќе се тргне на избори и вие ќе си ја добиете лекцијата, рече Димовски. На обвинувањето на Сугарески одговори Талат Џафери од ДУИ, кој рече дека опозицијата нема право да ги залажува граѓаните да правила крдија. Тоа што Сугарески побарал тргање на дневен ред на Фондот за Западен Балкан и за Регионалната конференција за младинска соработка, го покажува, како што рече, вашиот однос кон членовите на извршниот одбор на СДСМ, Мухамед Зекири и Едмон Тедеми. Пратениците не го прифатија нити предлогот на Павле Трајанов на дневен ред да бидат ставени измените на Законот за заштита на сведоци и за специјалното јавно обвинителство. Од денес до 15 октомври во Охрид се одржува традиционалната средба на правниците на Република Македонија во организација на Сдруженијето на правници на Македонија. На средбата овие дена ќе се разговара на повеќе теми од областта на правниот систем, законите, како и за различни аспекти на договорите за вработување со посебен осврт на менеджерските договори. Во организација на Сдруженијето на правници на Република Македонија во Охрид се одржува 75-та средба на правниците на Република Македонија. На оваа средба правниците ќе разговараат на повеќе теми, меѓу кои новините во Законот за извршување во Република Македонија, новини во новиот закон за нотаријат, казнено-правната одговорност на носителите на јавни функции во Македонија, како и на други сродни теми. Колегите укажа на новините кои се прифатливи и ќе придонесат кон напредувањето на извршувањето, а исто така укажа и на бројните недостатоци во законот од аспект на негова редакција и бројни правни решенија кои не се докрај изведени. Предавачи на оваа конференција ќе бидат истакнати редовни и вонредни професори на правниот факултет Јустинијан I, како и вонредни професори по казнено право и криминологија на правниот факултет при Универзитетот на Југоисточна Европа и други. Мислам дека не беше лош и стариот закон со некои финеси, значи со некои фалинки. Перфектен закон нема, значи сепак законите се однесуваат на конкретни животни потреби, развој на општеството си бара и измени определени на закони.
Конференцијата ќе трае до 15. октомври, а во рамките на истата ќе биде одржано и годишното собрание на Сдруженијето на правници од Република Македонија. Охридското езеро денеска беше порибено со нови 30.000 парчиња подмладок од јагола со големина од 35 до 40 грама од Ада Елам. Порибување се вршеше на 7 локации: Радожда, Калишта, Струга, Сатеска, Андон Дуков, Охрид и во најдлабокиот дел на езерото. Охридското езеро порибено со нови 30.000 млади јагули. Според директорот Тони Марковски, Хец Црндрим ја продолжува традицијата со порибување на Охридското езеро со подмладок од јагула поради попречувањето на патот за природен мрест на јагулата со изградба на електраните. Покрај големите придобивки за тоа време со изградбата на електраната, за жал, се случи и попречување на природниот пат на јагулата, кое што не беше во можност да се врати во водите на Охридското езеро. Уште од тогаш електростопанство на Македонија презеде обврска да го надополнува Охридското езеро со количество на подмладок, како не би се нарушила рамнотежата на живиот свет. Подмладокот од јагула е увезен од Грција, а најавено и трето порибување за краток период. Концесионерот за заловување јагули во струшкиот дел на Охридското езеро, Милорад Чавковски, ја поздрави акцијата на Елем за порибување на езерото, посочувајќи дека поради прекинот од 5 години, намален е бројот на јагули. Ние денес ги ставивме на располагање сите наши плодни објекти за да се пориби Охридското езеро. Не беше неколку години порибено од 2011, па ја дадове можност да се порибите на три турнуси, еден помина се пред два месеци. Денес е уште еден има околу 950 кила, па најверојатно уште 1000 килограми се во тек за месец дена. Во јули, Охридското езеро беше порибено со 730 килограми подмладок јагула. Денеска се порибува со околу 980 килограми, а за два месеци ќе бидат пуштени околу 1 тон млади јагули. Од спортските вести во Дневников издвојуваме. Ракометарите на Охрид ја забележаа четвртата победа сезонава во Суперлигата, а македонскиот ракометен шампион Вардар синоќа во Скопје славеше убедлива победа над Извигјач со 42:30. Ракометарите на Охрид ја забележаа четвртата победа сезонава во Суперлигата со владувајќи го Вардар јуниор со 31:21 во петтата рунда од шампионатот. Охриѓани победникот на синокешниот надпревар го решија на почетокот од надпреварот со постигнување серија од 6 голови наспроти еден од гостите. Црвено-црните се консолидираа и во 50-тата минута стигна до 23:18, но домакините возвратија со иста мера и го спроведаа мечот во рутинска завршница. Во следната шеста рунда од Суперлигата, охридските ракометари силите ќе ги одмерат со Пелистер од Битола. Во Дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза следува метео.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте централното издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатна вечер.